Сојузот на синдикати на Македонија темелно се подготвува за генералниот протест што во недела во 12 часот и 12 минути треба да се одржи во Скопје. Повикот е упатен до сите, а регионалните синдикати најмасовно досега се вклучени во големата организација. Бидејќи имаме краток рок и бидејќи донесовме одлука на Советот во петокот, ние интензивно работиме на реализирање на овој протест, така да се ангажирани сите регионални претставници што ги имаме по сите градови и општини и сите оние заинтересирани кои што сакаат да учествуваат, и синдикалци и оние кои што не се членови на синдикат, бидејќи нашите барања се за сите работници, за сите граѓани на Република Македонија и што помасовно би биле присутни, тоа би имало поголема тежина за сето тоа. Регионалната синдикална организација во источниот регион досега била активна во сите протести на членството и најдобро што може се подготвува и за протестот на 12 декември. Протестот во недела е голем синдикален предизвик во годината која одбележува пад на животниот стандард, неизгласани одлуки на Социјалниот совет, но и енормно покачени цени на основните животни артикли. Дали протестот во недела на работниците ќе им донесе нешто повеќе? Ние во целост мислиме дека ќе вроди резултати, како што и досега сугериравме на сите овие претходни изјави кои што ги дававме за минималната плата, кои што ги дававме за замрзнување на цените. Така да мислам дека и овие барања се од суштинско значење за Република Македонија и работниците, но и за сите граѓани. И мислам дека ќе имаат слух да го разберат сето тоа, бидејќи ние сме еден партнер со нив и мора да седнеме и да разговараме за се понатаму како тоа ќе оди, се во интерес на самата држава, а и се на сите граѓани на Република Македонија.